Здраво на сите! Моето име е Даниела Пеева Митева. По професија сум професор по македонски јазик и литература. Хербалајф производите ми ги препорача мојот сопруг, кој е професионален спортист. Случајно, преко социјалните мрежи стапи во контакт со мојот ментор Ивана, која веднаш ми препорача членство, а јас со задоволство го прифатив. И веќе година дена, заедно ја градиме нашата Хербалајф приказна. Хербалајф ми помогна да ги намалам килограмите и обемот. Ми ги стопи мастите околу стомакот. Ми даде редовни оброци, одлично чувство и ден полн со енергија. Ме научи редовно да пијам вода која заборавав да ја пијам и по неколку денови. Ми даде многу, многу нови пријателства и ги затврсти веќе постоечките. Секојдневно се развива една мрежа од задоволни клиенти и успешни членови со кои полека, но сигурно ќе кориме кон остварување на нашите бизнис цели. Огромна благодарност до мојот ментор и целиот тим. Поздрав до сите!